реконструкцијата на овој патен правец, на дел од овој патен правец во должина од 3 километри кон населените места Патишка река и Држилово, кој што ги поврзува со останатите населени места од нашата општина и градот Скопје, е доказ дека Општина Сопиште има одлична соработка и разбирање со Агенцијата за финансиска поддршка. Овој дел од патниот правец беше најоштетен, не беше реконструиран повеќе од 50 години. Со оваа реконструкција возможуваме подобар транспорт, подобар превоз на овие жители од Држилово и од Патишка река и поврзување со останатите населени места и градот Скопје.